редовна традиционална акција во гимназијата Јане Сандански, организира Црвен крст Струмица во соработка со трансфузиологија, овој пат е екипа од Скопје, од Институтот за трансфузиона медицина. Сме задоволни, значи досега имавме 28 дарители, има интерес од учениците, има многу првократни кои сега се вклучуваат по прв пат да даруваат и веќе редовни со неколку дарувања, така да акцијата сѐ уште трае, сите што се заинтересирани може да дојдат и да даруваат, кои се хумани и здрави, се разбира. Денес, да, има во уште едно училиште во Струмица, така да таму работи трансфузиолошката служба од Струмица. Овде, нели, покрива трансфузиологија од Скопје и така, значи денес има акција во Струмица во две училишта.